Веднаш по дневникот на О2 почитувани интервју на регионалната телевизија О2, овој пат со заменик министерот за информатичко општество и администрација Тимчо Моцунски, кој што е гостин во регионалната телевизија О2. Добар ден и добро ни дојдовте. Добро ве најдов. Посебно ми е драго што сум во Охрид, кој што е туристички и веројатно и културен центар во наредниот период во нашата земја и што сум гостин во ова доста импресивно студио, како што ви кажав пред да почне нашиот разговор. Тоа е можеби еден вистински доказ дека вие како регионален медиум земате значителен импакт во овој дел на Република Македонија, зашто искрено морам да ви честитам. Искрено ви благодарам. Охрид го одбравте како градот каде што ќе почнете со новините да ги применувате. Значи, токму денес ке имавте средба со градоначалникот, со директорите на јавните предпријатија. Тема на разговор беше новиот закон, кој што ќе треба да почне да се применува од 1 август. И со што Македонија во последните 80 години со овој закон, ке законот за општоуправна постапка, тоа да го потенцираме, ке добие нешто ново и конечно јавната администрација веќе ќе има повеќе обврски, може да се каже, но затоа граѓаните и тоа како ќе бидат растеретени. Докаде е постапката? Колку се јавните предпријатија подготвени, колку администрацијата подготвена за овој закон или сега почнуваат обуките? А ви благодарам за прашањето. Генерално, кога гледаме една поширока слика во овие процеси, мораме да разбереме дека владата на Република Македонија веќе неколку години работи на системски и реформски промени во јавниот сектор. Од два закони беа донесени во делот на службеничкиот систем, а тоа е Законот за административни службеници и Законот за вработените во јавниот сектор, кои што ги регулираат правата, статусот на вработените во јавниот сектор, им даваат дополнителни можности за обуки и регулираат такви неколку прашања. Но да биде таа реформа целосна, да биде целисходна на крај, дефинитивно се увиде уште во тој период при изготвувањето на овие законски решенија дека на Република Македонија е потребен нов закон за општоуправна постапка. Рековте, промена најголема во последните 80 години и тоа навистина е така. Дојдено е време во современото живење кога јавниот сектор треба да ги третира граѓаните и приватниот сектор како рамноправни странки. Тие се негови клиенти и јавниот сектор постои за да им обезбедува поквалитетни услови. Во таа насока е изготвен токму и Законот за општоуправна постапка, кој што е подготвен во соработка со голем број меѓународни и домашни експерти, поединци кои што препознаа кои беа приоритетите на нашата земја и заедно со владата на Република Македонија одлучија да изготват едно вакво законско решение кое што беше усвоено од страна на Собранието на Република Македонија. Токму сега сме дојдени во фаза на примена на некои од тие суштински одредби кои што се од најголемо значење како за граѓаните, така и за бизнис секторот, бидејќи и тој е секако навистина засегната страна од услугите кои што ги испорачува јавниот сектор. Суштински, што вчера се обидовме преку пресконференција која што водеше нашата министерка Марта Арсовска-Томаска, но и доаѓаме и во Охрид, ке посетуваме и други градови, суштински што сакаме да ги информираме граѓаните, но и институциите, е дека од 1 август таа една најбитна новина која што ние ја сметаме, е тоа што граѓаните веќе при остварувањето на своите права од управна постапка, сите докази кои што ги имаат органите на државната управа, единиците на локална самоуправа, сите докази кои што ги имаат во своите јавни евиденции, граѓаните веќе нема да треба да ги прибавуваат. На образец, при отпочнувањето на управната постапка, на граѓаните ќе му биде јасно кажано кои докази ќе ги прибавува институциите во негово име. Најбитно е што покрај таа новина, кој што е многу значена, се доста кратки роковите по кои што треба да постапуваат институциите. Практично, при отпочнувањето на управната постапка, институцијата има 3 дена да контактира друга институција, доколку треба од некоја друга институција, например, да се прибави таквиот доказ. Што значи дека за еден краток и ефикасен период, граѓаните ќе добиваат реализација на своите права и го издигнуваме јавниот сектор од гледна точка на нивото и квалитетот на услугите кои што треба да ги дава. Тука сме во Охрид денеска, бидејќи отпочнуваме еден процес на консултации со единиците на локална самоуправа, со централните институции, со органите на управата, кои што ќе трае во наредниот период, за со нив да ја дискутираме нивото на нивната подготвеност. Ние сметаме дека тие се подготвени, бидејќи голем дел од тие институции учествува и во хармонизација на над 160 материјални закони, кои што беа согласени со овој закон за општоуправна постапка.
Од тука кај институциите постои голема свесност за овие измени кои што влегуваат во примена од 1 август, но сепак, бидејќи сакаме моментот да оди како што треба, кога ќе отпочне примената, граѓаните да не чувствуваат било каков проблем, недвоумица, но исто така, таквиот пристап го имаме и кон службениците, кон луѓето вработени во администрацијата. Ние отпочнуваме еден период за консултација, кој што стартно денес беше во Општина Охрид, но ќе одиме и по други градови, ќе посетуваме голем број институции. Доколку видиме, може и некоја обука да организираме, ние сме спремни апсолутно да сме максимално посветени кон соодветна примена на овој закон. Так, значи законот за општа управна постапка буквално се има прецизирано. Да. Сега кажавме кој што треба да обезбеди за да, да се спроведе еден предмет во целост, кои се казните, значи предвидени се и казни за оние кои што нема да ги почитуваат рокови. За непримена на овие рокови кои што беа споменати, има казни кои што се предвидени помеѓу 25 и 50 евра од предмет за лицето кое што го работи предметот. Тука од огромна помош ќе ни биде и Државниот управен инспекторат, кој што ќе спроведува надзор врз примената на законот. Токму затоа и денеска присутен во Охрид, со мене беше и директорот господинот Ромео Дерабан, кој што доста професионално води таа институција. Он исто дискутираше со директорите, со лицата вработени во овие институции кои што ги обезбедуваат услугите од гледна точка на примена, на санкции, на инспекцијскиот надзор како ќе изгледа, така да Министерство за информатичко општество и администрација во соработка со другите институции кои што имаат надлежности од оваа област е сериозно посветена кон примена на еден закон кој што има крајна цел да обезбеди поквалитетни, поефикасни и поекономични услуги за граѓаните. Да го издигнеме нивото и пиедесталот на кој што функционира јавниот сектор во Република Македонија. И од гледна точка на овие измени и дополнувања сметаме дека навистина се претвараме во еден регионален лидер. Така, кажавте дека за овој закон се црпе искуства и од надвор, да. Од кои земји? Во овој закон беа консултирани повеќе експерти, препорачани од страна на Европската унија, значи тука имаше голем број европски искуства, беше консултиран еден истакнат експерт од Хрватска, консултиравме и голем број домашни експерти и пробавме да направиме една синтеза на најдобрите искуства од повеќе европски земји. Значи не би можеле да кажеме дека ова е искуство кое што е концентрирано на некоја специфична европска земја, ова беше искуство една синтеза на нешто што сметавме дека е најдобра европска практика и европско искуство, но сепак да може да биде применливо во административниот систем на нашата земја. Так. Вие сте многу отворени како министерство со сите оние кои што ќе треба да го применуваат овој закон, така да се надеваме дека во овој месец кој што предстои навремено ќе бидат сите подготвени за да може законот во целост да се имплементира. Дефинитивно, и ние навистина сметаме, јас уште еднаш ќе ја повторам ова, а не доаѓаме тука од гледна точка бидејќи размислуваме дека институциите не се спремни. Так. Напротив, тие се спремни и тие имаат апсолутно големо разбирање на што следува и какви ќе бидат нивните обврски и нивните права во управните постапки после 1 август. Сепак, сакаме да го следиме процесот и неговата примена во целост за граѓаните да не трпат било каква ни најмала штетна последица. Дури јас би рекол, нема потреба граѓанинот ни најмал стрес на шалтер да претрпи од овие измени и дополнување. Сакаме тој процес да биде течен колку што е возможно. Токму така, а ние како медиуми, па тука ќе завршиме она работа, да навремено ги информираме граѓаните за оно што ќе следи од 1 август. Нема да ми забележите, но ќе го искористам вашето присуство во регионалната одва телевизија да поразговараме барем на уште една-две теми. Значи, беше најавено и вработување на најдобрите 100 студенти. Така, докаде ова постапка започнали? Одбранили се најдобрите за овој период? Да. Владата Република Македонија посветено работи на реализација на своите програмски цели и тоа може да се гледа и преку отчетот кој што беше презентиран од страна на политичката партија во МРДПМН. Но постојано во процесот на реализација на тие големи проекти кои што се од стратешко значење на Република Македонија, дали е тоа инфраструктура, здравство, реформа на јавна администрација, ние утврдуваме дека има потреба од нов импулс во работењето на институциите. Ова беше еден проект кој што беше презентиран пред неколку месеци од страна на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Груевски, кој што ние како влада го препознавме и сега навлегуваме во процес на негова имплементација. Во оваа фаза е изготвен предлог закон за вработување на 100 најдобри студенти на јавните универзитети.
тој е влезен во владина процедура, очекуваме наскоро во наредните недели по неговото разгледување владата истиот да го усвои. Понатаму тој ќе биде последен до Собранијето на Република Македонија, бидејќи се работи за еден проект кој што ќе биде од значителен стимул како за студентите, кој што ќе ги стимулира да вложуваат максимални напори во процесот на студирање за да постигнуваат подобри резултати. Исто така ќе биде и еден позитивен ефект за јавниот сектор. Во јавниот сектор ќе се внесуваат млади, едуцирани, квалитетни кадри, кои што ќе бидат една свежина, една новина за тие институции каде што тие ќе работат. А неговата примена беше најавена од страна на председателот Груевски и исто така ќе биде предвидено и во предлог законот за вработување на 100 најдобри студенти, а тоа е неговата примена да отпочне од август 2017 година, што значи дека првата генерација на 100 најдобри студенти кои што ќе бидат вработени е тие што во тековната студиска година, односно наредната студиска година, дипломирале, односно ги завршиле своите студии. Така. Да. Вие тоа како се залагате за вработување во IT индустријата и за IT проектите? Да. Во делот на вработувањата во IT индустријата би можел да кажам дека тоа е еден процес кој што е длабоко врзан со еден од стратешките приоритети на владата, а тоа е намалување на стапката на невработеност. Знаете дека владата на ВМРО ДПМНЕ наследи на историска висока стапка на невработеност, некој над 38%, за да таа сега падне под 25%. Што се докажува не само преку тој статистички показател, но и фактот дека се во Република Македонија во последните години се отвори над 150.000 работни места. Тоа се работи системски на повеќе начини. Едниот метод е секако стимулирање на домашната економија, предприемништвото. За огромен поздрав е проектот Македонија вработува, сега проектот Македонија вработува, да, кои што даваат големи резултати во делот на намалување на невработеността, но исто така други елементи и привлекувањето на странските директни инвестиции. Ние како орган на управата сме вложени во соработка со економскиот тим на владата на Република Македонија во промовирањето на Република Македонија како дестинација за инвестиции во IT секторот. Еден успешен доказ за тоа е што пред 2 до 3 недели, не се сеќавам на точниот датум, беше потпишан договор за стратешко партнерство помеѓу една од најголемите естонски IT компании, Netgroup, со две македонски компании, при што тие ќе создаваат заеднички производи кои што ќе ги пласираат како на македонскиот, естонскиот, но и на трети пазари, што значи дека една таква инвестиција потенцијално носи приходи за нашата земја, носи нови работни места, но исто така е и уште еден доказ дека Република Македонија е препознаена како дестинација за инвестиција во IT секторот. Тоа значи дека ние имаме квалитетно едуциран кадар. И во таа насока, на вистина, големи се напорите на владата на Република Македонија да се вложи во образование на млад IT кадар, кој што се смета како професија на иднината. Тука не мислиме само на образование од гледна точка на квантитет, да продуцираме што е можна повеќе студенти. Не, фокусот е на квалитетот. Тоа го гледаме преку новите студиски програми и факултети кои што се отвараат на постојаните универзитети, а класичен пример за тоа ни е Финки на Универзитетот Свети Кирил и Методи, но одличен пример имаме и во Охрид со Универзитетот Свети Апостол Павле. Што значи дека тоа е еден поширок стратешки пристап, кој што предвидува нови работни места и стимулирање на отварање работни места во IT сектора, за да Република Македонија може и тука да стане еден регионален лидер. А колку е висок нашиот квалитет во оваа област, ви го споредил преку фактот што естонската Netgroup, пред да одлучи дали да отпочне својата инвестиција во Република Македонија, паралелно разгледуваше инвестирање во Црна Гора и Србија и одлучи токму да се фокусира во нашата земја, што значи дека тука препозна стратешки партнер и би било коректно од моја страна да се заблагодарам и за поддршката која што ни ги дадоа стопанските комори при идентификување на партнери за Netgroup во нашата земја. Така. Значи Македонија како земја отворена за соработка. Добро кажавте и оние млади кадри кои што се едуцираат во земјава со она што вие во моментов го нудите, добар начин да си ги задржиме во Македонија, значи да бидат на раководни позиции во сите тие институции за сето знаење да го пренасочат во Македонија. Дефинитивно. Ако се навратиме на проектот за вработување на 100 најдобри студенти, тоа ќе биде со оглас, студентите ќе може да се пријавуваат. Тоа е за студенти кои што сметаат дека имаат висок потенцијал, висок успех на студиите, но сакаат
да работат за својата земја, сакаат да работат во јавниот сектор. Секако некој по завршувањето на студиите можеби има жело да работи во приватниот сектор и тоа е за секоја пуфа. Можеби и сам ќе основа своја компанија. И има огромен број на предприемачи, луѓе кои што посветено работат за креирање на нови бизнеси, на создавање на нови идеи кои што носат широк економски просперитет. Но и ние исто така, како јавен сектор, сметаме дека имаме потенцијал да ги задржиме кај нас најдобрите кадри и ќе се радуваме на секој млад успешен студент кој што својата кариера ќе ја гледа во јавниот сектор, каде што може со своји сили, со своје знаење, со сет тој потенцијал кој што ги има во себе да придонесува за просперитет на Република Македонија. Така. Министре, јас се благодарам што се одзвавте веднаш на поканата наша да гостувате во регионалната одва телевизија. Колку толку објаснавме за новиот закон, но ние имаме одлична соработка со Министерството и верувам дека се она што е ново на времено ќе ги информираме. Ви благодарам на вас, ќе бидеме во контакт постојано и секако јас како и целокупниот тим во Министерството ви стоиме на располагање за било кои прашања или се што ги засега граѓаните од овој регион. Ви благодарам навистина. Почитувани, тоа беше заменик министерот за информатичко општество и администрација Тимчо Муцински, кој што гостуваше во регионалната одва телевизија. Одгатнавме и кажавме барем дел од новините од законот за општа управна постапка кој што ќе започне да се применува во Македонија од 1 август. Зачнавме и некои други теми кои што се под надлежност на Министерството за информатичко општество и администрација. Ви благодарам навистина што не следевте и се надевам дека ова што го слушнавте денеска и тоа како го задржа вашето внимание. Ви благодарам што не следевте и посакувам да имате пријатен ден со програмата на регионалната одва телевизија.